Почитуван господине Зеев Елкин, министер за Ерусалим и животна средина, почитувана госпоѓа Берта Романо Николич, председател на Еврејската заедница, почитуван господине Роберт Сингер, извршен заменик председател и извршен директор на Светскиот еврејски конгрес, почитуван рабин Ендрю Бейкер, наш пријател, почитуван господине Горан Садикарио, директор на Мемориалниот центар за Холокаустот на македонските евреи, почитувани представници на владата на Република Северна Македонија, на парламентот, ваши екселенции, дипломатски представници во Република Северна Македонија, почитувани представници на земјите пријатели исто така овде присутни, почитувани граѓани. Холокаустот е човечка трагедија која не може да се спореди со ниту една друга од мрачната страна на нашата цивилизација. Чин на зло во неговата најужасна форма. Денеска, кога одбележуваме 76 годишнината од депортацијата на македонските евреи во нацистичките логори на смртта, велиме дека тој ужасен чин ќе остане за секогаш запаметен, а сеќавањата на жртвите ќе останат за секогаш наша обврска, за никогаш повеќе да не се заборави. Во име на сите еврејски жртви и во име на сите жртви од Втората светска војна, кога одбележуваме депортацијата и погубувањето на 7144 македонски евреи во логорот Треблинка и кога им одаваме помен и на останатите 6 милиони невини еврејски мажи, жени и деца. Сите ние, сакале или не, се соочуваме со сите овие жртви. Како во огледалата на музеот на Мемориалниот центар на Холокаустот на македонските евреи, кога нашиот лик станува дел од приказната на сите евреи. Холокаустот не е само една темна страница од Втората светска војна. Со сиот свој ужас, овој геноцид е предупредување и лекција за сите нас, од сите вери, за сите времиња. Тегобноста од сеќавањето за оваа страдење е неискажлива. Тегобноста е зашто жалиме за младите луѓе кои никогаш немаа шанса да пораснат. Жалиме за децата кои никогаш не добија можност да одат на училиште или да ги направат своите први чекори. Жалиме за цели семејства кои беа погубени. Жалиме за роднините. Жалиме за целата еврејска заедница во нашата земја. Жалиме за раните во душите и срцата што преживеаните ги носеа целиот свој живот и за лузните во душите на сите идни генерации. Жалиме и секогаш ќе се сеќаваме. Но јас денес сакам да кажам дека чувствувам и гнев. Кога размислувам за тоа, чувствувам длабок гнев за антисемитизмот во светот кој уште не е поразен. На антисемитизмот мора да му ја спротиставиме сета моќ на демократскиот свет и во секоја земја. Омразата мораме да ја соочиме со пораз. Да ја поразиме пред таа да ја порази демократијата. Сите ние треба да продолжиме да го правиме тоа што е потребно. Да одбиеме да им дозволиме на недемократските сили да ја злоупотребуваат демократијата за да ја уништат. Мојата порака секогаш ќе биде: Република Северна Македонија е дом на сите нејзини граѓани без исклучок. Нашите градови се градови на сите наши граѓани. Улиците низ кои одите секој ден се ваши улици. Историјата на Република Северна Македонија е историја на сите наши граѓани. Иднината на сите наши граѓани е иднината на Република Северна Македонија. Нашите сограѓани, евреите, беа и остануваат записи на нашето заедничко постоење, испишани со години и векови на историја и традиција, борба и пркос за подобро утре за сите кои што живеат и живеа на овие простори. Денес би сакал да им се заблагодарам на еврејската заедница во Република Северна Македонија и фондот на Холокаустот од нашата земја. Вие овозможивте да се сеќаваме
и да ја паметиме историјата и културата на нашите сограѓани, на нивните предци. Вашата заложба ја прави Северна Македонија побогата и граѓаните на целата земја ви се благодарни за тоа. Токму затоа, од исклучителна важност е отварањето на новата, трајна музејска поставка во Мемориалниот центар на Холокаустот на евреите од Македонија, што ќе имаме можност да ја посетиме веднаш после оваа комеморација. Ќе ми дозволите да откријам само неколку детали од исклучителната музејска поставка. Само неколку детали што потврдуваат дека без разлика на сите прогони и екзодуси на кои беа изложени, освен што секогаш го носеа сопствениот белег на нивната автентична култура, вера и традиција, евреите секогаш беа и врзивно ткиво на култури и традиции. Така беше и на нашето македонско тло. Музејската поставка регистрира исклучително занимлив факт. Најстарата синагога во светот, надвор од Израел, е во Стоби, во Северна Македонија. Првите книги на Балканот се печатени во евројската печатница на првата Гутенбергова печатарска преса во Османлиската империја. Музиката на евреите се проникла со музиката на македонскиот и балканскиот традиционален фолклор. Кога после освојувањето на Константинопол, султанот на Османлиската империја повикал на обновување на градот, романиотската еврејска заедница од Охрид, која се населила во Константинопол, ја гради една од најстарите синагоги во денешен Истанбул, кој денес постои, се вика синагога Ахрида. Еден од последните преживеани илинденци се викаше Рафаел Кахми, евреин од Битола. Меѓу оние кои го преживеа прогонот и кои успеа на 11 март 1943 година да се засолнат, за да не бидат однесени во монополот во Скопје, се оние кои многу брзо потоа се приклучија на народно-ослободителната и антифашистичка борба на целиот македонски народ. Генералот Бено Русо, народниот херој Естреја Овадија Мара, првоборците Жамила Коломонос Цвета и Роза Камхи Русо, Мориц Шами и Виктор Мешлоа, Алберт Русо, Хаим Садикарио и Нисим Алба, борците Аврам Анаф и Ели Фраци, Јосеф Песо, Мордо Толедано, Јарон Ароести, Естреја Леви и Самуил Садикарио, Алберт Касорла и асномецот Исак Сион. И други преживеани македонски евреи се бореа за слободата и за создавањето на македонската држава. Од нив подоцна израснаа идните денешните генерации на новата еврејска заедница во нашата земја, кои пред точно 75 години ја обновија еврејската заедница. Тука евреите беа прифатени како наши почитувани сограѓани, евреите беа и останаа почитувани членови на нашата заедница во секоја сфера од животот. И денес, кога се навршуваат 76 години од депортацијата на еврејското население, македонските граѓани велат дека никогаш нема да ги заборават своите некогашни сограѓани од Скопје, Штип и Битола. Денеска, нашата сплотеност во осудувањето, но и сеќавањето на депортацијата на нашите сограѓани во логорот на смртта Треблинка е повеќе од само символична. Денес ги повторуваме лекциите од минатото, за да го потврдиме изборот за едината кој што заеднички ја создаваме. Омразата не е наш избор. Различностите, љубовта кон ближниот, почетта кон другиот, поддршката, соработката и пријателството се вредностите кои што ги прифаќаме со нашите мисли и срца и ќе ги практикуваме низ нашите дела. Никогаш да не заборавиме што се случи во нашиот град пред 76 години. Да се сеќаваме за никогаш да не се повтори. Историјата на Холокаустот не е само лекција од минатото, туку е лекција за иднината. Лекција која треба добро да ја знаеме, да се браниме против
опасностите и да ги пресретнеме пред време. Лекција која не учи да ја сочуваме човечноста, да не се случи никогаш да се препуштиме на равнодушноста, за да не го загубиме достоинството, да не се поништиме како луѓе. Нашата должност е да не молчиме. Нашиот силен глас против ужасите на злосторствата, против човештвото е наша обврска кон починатите, кон преживеаните и за идните генерации. Благодарам.